43-годишна жителка на Пирок, утрово околу 2 часот и 30 минути, пријавила физички напад што претходно врз неа го извршиле две непознати лица. Таа се наоѓала на вториот кат од објектот во кој како гостин престојувала, лоциран на улицата Илинденска во Тетово. Според нејзиното кажување, две лица, машко и женско, меѓусебно се расправеле и физички се пресметувале, а кога таа се вмешала да ги раздели, најпрво женското лице со стаклено шише ја удрило по главата, пошто мажот со тупаница ја удрил по лицето. Од ударите се здобила со видливи повреди и набрзо се обратила за лекарска помош во Тетовската клиничка болница. Се преземаат мерки за расветлување на случајот и идентификување и пронаоѓање на напаѓачите. Синоќа околу 20 часот и 45 минути, засега непознат сторител извршил тешка кражба во куќа во гостиварско Дебреше. Кражбата ја пријавил 18-годишниот син на сопственикот. Сторителот насилно го отворил прозорецот од дневната соба во приземјето, ги пребарал сите простории и од едната соба одзел парче накит Сваровски, а потоа побегнал. Одземениот накит се проценува дека е со вредност од 36.000 денари. Од секторот за внатрешни работи веќе располагаат со првични сознанија околу можниот сторител на кражбата, пошто ќе следи негово лишување од слобода. Вчера околу 10:40 во полициската станица Гостивар приведен е 43-годишен албански државјанин од Дибар, кој непријавено престојувал на подрачјево, не поседувал документи за лична идентификација и веќе имал забрана за влез во Република Македонија. По кусото задржување предаден е на Одсекот за прекограничен криминал, миграции, странци и реадмисија, а попладнето депортиран во неговата матична земја преку граничниот премин Блато.